Започна асфалтирањето на Штипската обиколница. Проект чија реализација започна пред неколку месеци, веќе ги добива своите конечни контури. Обиколницата кој што е многу значена за нашиот град, кој што ќе го растерете целиот оној совраќај од индустријскиот дел на нашиот град, веќе нема да имаме застој на совраќајот оному каде кај клучката, кај мало одмор, него граѓаните, односно луѓето кои што работат во индустријскиот дел, ќе можат преку обиколницата да заминат према Сењак, према автокоманда, Бабите, Дузлак и така натаму. Станува збор за проект вреден 43 милиони денари. Обиколницата е со должина од околу 1 километар, а двете страни од реката ќе бидат поврзани со мост долг 60 метри. Значи, ширината на коловозот е 7 метри, ќе има тротуарот од 2 метри со бекатон, реков за мостот кој шо е подолжено од 60 метри, едно убаво издание. Инаку на улицата Гоце Делчев ќе има кружен ток, каде што ќе имаме забавување на сообраќајот. Инаку кружен ток се планира да се прави на улицата Партизанска, односно Партизанска и Борис Крајгер. Така да и тука ќе имаме забавување на сообраќајот и едно убаво сообраќајно решение. Според планираното, најдоцна за еден месец треба да заврши асфалтирањето на обиколницата од двете страни на реката, а потоа најдоцна до почетокот на зимата да се монтира и мостот. Во втора фаза, овој пат треба да биде продолжен до Пребек преку улицата Велико Влахович и да завршува кај Бања Кежовица.